Да, супер. Одлично. Агни Авшар, оние кои што се од Скопје, веројатно те знаат по локалите по кои што си настапувала во Скопје, меѓутоа за штипската публика и македонската општо си дебитант на Макфест оваа година. Кажи ми, какво е чувството на голем, волку голем фестивал и тоа 40 години јубилејно издание да настапуваш? Искрено, поголема е честа, па и одговорноста за настапот, можноста за настап, поради 40 годишницата на Макфест, се разбира, затоа што е еден од најреномираните и најетаблираните фестивали тука во овој регион. Значи, многу ми е драго, многу, многу ми е мило, се надевам дека ќе имам прилика и нареден пат да настапам. Одлично. Ајде, техникали, чива песна пееш, аранжман, музика, текст. Така, значи, песната, текстот, односно и музиката се на Митко Чешларов, додека пак аранжманот е на Ангел Ќосев. Тоа е тоа околу песната. Одлично. Имаш искуство со пеење, што веројатно многу помага кога ќе застанеш на сцена. Тоа имавме можност и да го чуеме, навистина звучиш безгрешно. Онака, мислам, за дебитант зборувам, звучиш одлично. Колку ти помага тоа што настапуваш, претходно имаш искуство пред публика со настапи, за да застанеш на една ваква сцена, или фестивал си е фестивал, па нема, не е исто, може да направиш? Вака, дека секогаш ќе постои една позитивна трема која што неприкосновено е секако поврзана со одговорноста, значи би требало да биде присутна. Сценскиот настап многу игра улога во тоа како ќе ја изведеш една номера. Понекогаш вежбањето дома, да, многу значи, но средбата со публика и таа енергија која што ја восприемаш за време на настапот е многу поинаква, значи искуството многу го менува сценскиот настап. Да, значи многу значи тоа што претходно имам настапувано, имам ете претходно искуство со голема публика, сали, концерти и така натака. Одлично, авторска песна, дали можеби ова значи дека можеме да очекуваме и авторски албум? Да, апсолутно, да очекувате, да, во изградба е полека албумот, бидејќи една песна авторска веќе испеав на фестивалот во Охрид. Добро. Фест. И сега ова е втора исто на Митко Чешларов, која што пеам на Макфест. Одлично. Значи, албумот е во изградба. Одлично, ти посакувам многу успех и да се гледаме за убави работи. Ви благодарам многу, слободен печат, драго ми е многу за вниманието.